Во однос на прашањето за оптимизмот за преговорите, ако ги гледате извештаите на Европската комисија, ќе видиме дека Северна Македонија, анализирано по кластери, стои подобро или еднакво добро во најголем дел од кластерите со државите кои веќе преговараат 10 години. Тоа значи дека ние не сме го изгубиле времето во чекална и дека сме работеле интензивно на усогласување и на прописите и на праксата, на нивно имплементирање. Секако дека имаме многу работа, секако дека далеку сме од тоа да е завршена работата, но треба да си поставиме амбициозни цели за да можеме да исполниме во некој реален рок. Инаку, секако, ако гледаме најоптимистички, оваа рамка за предпристапна помош завршува 27 година и ние треба да работиме и да се бориме веќе наредната рамка да важи за што помалку држави, значи предпристапната рамка да важи за помалку држави, а повеќе држави да бидат во оние фондови на ЕУ, кои што им се достапни на државите членки, значи да бидеме држава членка. Секако тоа не зависи само од нас и не е добро да се лицитира со датуми и односно со години, затоа што ниту можеме од сега да предвидиме точно кога, но нам ни е целта првото наредно проширување, кога и да се случи, Северна Македонија да биде дел од тоа проширување и тоа е достижно доколку работиме интензивно на имплементација на стандардите на ЕУ и доколку ги водиме преговорите како што треба и ангажирано од страна на институциите и целото општество.